In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never Еве, се јавувам од првата, ќе кажам, читачка проба на новата претстава на Драмски, „Фамилијата Адамс“. Ова е читачка проба, тука се глумците, режисерката. Иначе читачка проба имаме, тоа значи дека некои од нас ќе учиме да читаме, што не сме научиле на време. А за оние што не знаат, на читачката проба глумците се запознаваат со текстот, му викаат: „Здраво, како си?“ Текстот: „Добар, ти како?“ Ја: „Добар, исто.“ „Ќе те направам, ќе те искинам ко свиња кеса“, му викаш, да ме ќе те научам многу брзо, тоа е порака до сите глумци, текстов да го научиме многу брзо. И еве режисерката вика да, тоа е режисерката, каде е, еве? Да. Теа Беговска, тука се глумците. Оној позади е директорот на Драмски, не знам дали го гледате, еве го директорот. Здраво, директоре, како си, директоре? Нешто да не треба да ви донесам, директоре? Само ќе ве замолам да имате на знаење дека ова не е хуморот што го практикува Драмскиот театар од Скопје. Ви благодарам многу. Директор, така, малце од сабајле необично духовит, нема врска. Иначе ова е младата гарда на Драмски театар, тоа се многу надобудни глумци, од сабајле не се баш многу будни, ама добро. Тоа таму е Мортиша што ја гледате, ја гледате Мортиша, таа Мортиша ќе ја игра Таци Илиева, не си више Илиева. Со две. Со две си Илиева, Да, и Велјич, гледаш, иначе Таци Илиева, кој не знае, е керка на прославениот македонски глумец Диме Илиев, а кој не знае кој е Диме Илиев, оној е во „Делфина“ што го играше Петко. Неда Арнериќ што му викаше: „Петко, не можам повеќе, Петко.“ И така, ете тоа кратко јавување. Премиерата ќе биде на 25 декември, значи пред Нова година, предпремиерата ќе биде исто со публика ден порано. Значи, очекуваме ние да направиме одлична комедија, а вие нормално да ја гледате. Ова ќе биде моето прво појавување на штиците што живот значат после долго време. Мојата идеја беше, замисла дека ќе настапам како некој латино љубавник со тоблероне на стомакот, ама ете, јас ќе го играм Чичко Гној. Веројатно на оваа возраст и поише од гној не можам да играм. Се гледаме на премиера и на предпремиера со публика. Чао, чао. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Јас сум Сашо Тасевски, вашиот фамилијарен хирург од денес па надале и у будуче. Прво, многу ми е мило што примив толку многу повици од вас овие два-три дена, луѓе кои што не стигнале да се оперираат на мој термин, кои што ме праша, сугерира јас да бидам тој кој што ќе им помогне да го премостат својот здравствен проблем, така што ќе извршам хируршка интервенција. Многу ми е драго и комшијата од трети што излезе во пресрет, за ваша љубов, ми ја отстапи гаражата, така што операциите кои што ќе ги вршам во наредниот период ќе бидат кај него доле во гаражата, колата ја извади надвор. И се надевам на една успешна соработка и дека сите ќе бидете задоволни од моите поправки на вашето тело, да не кажам хируршки интервенции, ако ви звучи многу грубо. Одма да ви кажам, операциите, нели, на дебело црево, слепо црево, бубрези, срце, глава, значи сите можни, абдомен, сите можни операции што ќе ги вршам, ќе се вршат во извонредно стерилни услови, значи, овие апсолутно не мора да се плашите од тие интрахоспитални, како се викаат, бактерии, значи тоа е све стерилизирано, како да ви кажам, го поминав, од комшијава земав 4-5 кила ракија, 60% у пизду, пожар му е ракија, и земав со ракија, на поминав убаво, да знаете, да не се плашите, тоа ќе биде стерилно, постерилно, подобро него од било која болница у овој кај нас. Ич да немате гајле. Инструменти туку што ми стигнаа од месар од Месаров комшијава исто, да не го споменувам, ајде, у моја зграда живее, и од аутомеханичарот кој што е пред зграда, значи, инструменти кои што се најбарани у моментов во светот за хируршки интервенции и што е најважно од материјалите од кои што се направени, нерадиосувачки челици и така натаму и така натаму, значи, како да ви кажам, стерилизатор исто имам. Овај, не ја гледате ова, ете го позади, стерилизаторот, значи, тоа и да има некоја бактерија што не ми се верува на нив, значи, тоа ќе ја спржи, ќе јебе мате. Значи, вака, еве го, нели, инструментот со кој што ќе ве отварам, зависност, нели, од, извонредно е остар, да не ви демонстрирам сега. Она што е интересно, новитет, што ќе почнам веднаш на самиот почеток, не се секирајте, анестезија, значи кај мене, анестезија нема да плаќате, анестезијата ја покрива фондот, тоа е, нели, овој инструмент, значи, да не се секирате, значи, ве анестезирам без никаков додаток. Со ова, да кажеме, со овој инструмент ви правам клистир. Многу е пријатно, да ви кажам, кој ќе ве клистирам она пред операции вамо тамо, значи многу е благопријатно чувството, ова, нели, се става на еден, овој друг електричен апарат, на струја се пушта и ова вака врти и такво е чувството, да ви кажам, кога ве клистира човек што ќе барате уште. Значи, ќе речете, докторе Сашо Тасевски, ве молам уште еднаш со тој клистирот од и операција, знаете, операција, ко операција, една нога секогаш ти е на оној свет, другава на овој, сега, али вика задоволство, барем случајно, ако тргне операцијава полошо, задоволството барем два пати да го осетам клистир, многу важно. Е, со овој инструмент ќе ви правам трансфузија, доколку има, нели, потреба, само, нели, земаш, тука имам еден леген, овакво, пластичен, мислам, легенот е од пластичарски, иначе тој е, мислам, како да ви кажам, тоа е сат кој што се користи во напредните хируршки интервенции, значи, зимаш тука крв, нели, крво, но, што си собирал од вамо тамо, крводарители доле, мачки, кучиња, вамо тамо. Да сам крводарители доброволно сите дале, немојте да мислите дека нешто на сила негде сум, или не дај Боже сум цицал, мислам, крв. Не, не. Значи, само вака зимаш од тоа легенот и каде треба дотураш во крвните садови, кај пациентот, кај овој што треба да се многу прецизен, значи тука има и, вие не го гледате тоа, мерни единици доле, колку милиграми крв треба да се додаде, значи само црпиш и многу внимателно, пример, додаваш во артериите, да кажеме, вака, и тоа е, нема мука. Е, овој инструмент го служи најсовремена технологија за процедување на крвта, нели, ја прочистуваме низ овој инструмент, значи овде све што е некој лош отпад у крвта, лошо семе, лоши гени, тука све се задржува, тоа све отпаѓа, благородничка, плава. Значи, од кога ќе ве оперирам, после тоа, значи, сите ќе имате плава крв, тоа заборавив да ви кажам, тоа не влегува и у цената. Значи, сите сте благородници, пошто ја прочистувам крвта многу, многу добро и нема да патите генетски болести, такви работи, ненормалности од глупоќа нема да патите, затоа што и гените што ги носите као глупоќа, на пример, гени што ве натераат, што у животот така ви работат, да мислите дека сте семоќни, да мислите дека можете да направите се, да се замислувате дека сте нешто што не сте, на пример, се замислувате дека сте доктор, а вие не сте доктор. Ме разбирате? Или се замислувате дека сте Бог, а вие сте куродовца, да кажем. И тие гени на глупоќа се задржуваат, тоа нарцисоидноста, тоа гените што носат тука, све останува во оваа, нели, прочистителна станица, така да кажем. Што значи, не се секирајте, кој легнал кај мене, тоа го знаат оние претходно неколку што имале таква среќа, кој легнал кај мене, мислам, под моја рака, под мој нож, мислам, станал. или го станале, битно, да, не се секирајте и, значи, во моите хируршки, како да кажам, вештини да не се сомневате. Глејте како ми спие руката. Погледнете оваа мирнотија, оваа прибраност, ова е рака на школуван хирург со 10 дипломи и специјализации од медицински факултет, со лиценца од лекарска комора. Погледнете како ми спие руката. Али со оваа сечам, тоест ќе ве сечам. Но не се секирајте, не се. Имам јаженце, вака го врзуем за раката, го ставам вака околу да ја смирам и вака затегам јаженцето, она се смира руката и онда прво ви давам анестезија. Какао! Значи, спиете три дена, а може и подугачко, зависи, мислам, од колку ќе употребам доза од анестезија. Плаќање, нели, отпосле, можете и на рати кај мене, нема да бидам скап како Филипче, што ви наплаќа операции на мој термин со државни инструменти, како се, со државни овие, како се вика, инфраструктура. Значи, јас сум ви, како да, јас сум ви, знаете што добивате со мене, луѓе? Ако ја ве оперирам, добивате врвен хирург, Џоа од Париз, од Хјустон, од Анкара, од пичке си материне, со тоа што добивате врвен хирург, али по цени од Алиекспрес. Па кај го има тоа? Затоа, додека сум во филм, во расположение на мајка Тереза, искористете ме, пошто немојте да мислите на клинички дека некој поквалитетен од мене ќе ве оперира, или не знам каде у некоја друга приватна установа, болница кај нас. Немојте да, тука сме, мислам, како да ви кажам, мислам, значи, рачунајте дека јас сум барем три копија со знаењето над нив. Баш кај имам инструменти, бе. Тамо, бе, го ви даваат анестезија, бе, дрогираат со морфиум, со пич, со кој знае што ве дрогираат, бе. Ова е природна, на природна база анестезија. Ја користам само еко методи и еко инструменти. Затоа моите пациенти живеат џоа ко желкине, ко орлине. Еве, до сега имам неколку, прашајте ги. Над 100 години имаат. Дури сега ми се жалат, сакаат да ме тужат. Вика, шо ни направи, бе, човек, како не поправи, сега не можеме да умреме. Досадно им, сакаат да умрат, не можат да умрат. Вика, шо ни направи, бе, човек? Е, викам, шо мислите, сакате со најдобриот? Сакате кај најдобриот да ве оперира? Нормално, ќе живеете 200 години, ако треба, плюс ДДВ, 18% на тие 200 години. Драги мои пациенти, само овде е изгледа можно некој да заврши факултет, а да не заврши средно школо. Продолжи, бе, продолжи. Што се појави на мајка му пичката? Што сакав да ви кажам? Се сеќавате на случајот тамо кај беше тој у Струга, тој типот што праел абортус и вадел органи на родилката, што му се случи, бе, луѓе? А? Отиде затвор, не. Претходно случај на умрени деца, луѓе што умреа од вадење заб, процесуира ли некој нешто, бе? И замислете, три дена се храниме душевно, емотивно преку Фейсбук со онаа Дилајлана, што имала само пет испити дадено на медицински, а под нејзина ингеренција, инфлуенција, под нејзин надзор биле преку 1000 пациенти, као матичен лекар, веројатно. Меѓу кои 36 деца до 6 години. Типичен пример на нашава небулоза у која што живееме со децении, заради тоа што ги посра сите критериуми и сите вредности, сите правила во животот, во општеството, при вработувањата, при вреднувањата, при поделбата на статуси, во градењето на кариери, во оценувањето, во проценувањето, во наградувањето. Знаете дека во Америка на секои 100.000 овакви има седум дипломирани лекари. Луѓе, има седум дипломирани лекари. Во Германија на 100.000 имате 12. Во факинг Вукојебинава на 100.000 луѓе во Штипски медицински факултет и оној во, како се вика, во Тетово, имате 600 лекари. 600. Тоа знаете ли што значи? А? Дека навистина можете довербата да ми ја дадете мене, ја да ве оперирам, енеа ми ја отстапи гаражата, првата операција ми е сега, колку е саат, 9:25, во 10 ми е првата операција. Отварам глава, нели, со помош на овие два врвни инструменти, отварам глава, вадам тоа мозокот, го ставам на вакво, на центрифуга, у машина, се пере, го враќам назад, затварам глава, со истиов инструмент ја шрафам, нели, тука се наоѓаат тие шрафови, и конов си. Значи, мене исто можете да им верувате ко на нив. Дури кај на мене повеќе, пошто имам животно искуство поголемо. Баш кога сум отворил неколку операции, више овие немаат. Значи, уште еднаш ги повикувам властите во Македонија да влезат не људски, човечки, онака љубезно, граѓански, што се вика, на медицински факултет, по тие коморите, по тие установите медицински, приватни јали, приватни јали, државни. Не, не љубезно. Со карате внатре да им влезат. Ако треба, три дена сите на мој термин ќе дојдете кај мене, ама три дена ниедна од овие установи да не работи. Пет дена, недела дена. Не се секирате, јас сум тука, јас ќе ви ги покривам сите, имам и екипа зад мене на стручњаци, вака исто ко мене стручњаци, кои што имаат по 15 специјализации, што на Facebook, што на Instagram, не е битно, тие се дипломи, како да ви кажам, имаат тежина, специфична тежина. Очигледно нашиве дипломи, на овие нашиве факултети, на Бирмингамајке, немаат никаква, помала специфична тежина од пердув на кокошка имаат. Е, тоа ви е. Значи, влезете им внатре со карате. Не со онака, извине, може да отворите документа, видиме документацијава, диплом. Не, со карате. Оти, после ова, што се деси со оваа Дилајлава, што не убедуваше на телевизија дека она не е знаела, она појма немала. Што не правеше будали и ни вреѓаше интелигенција, рачунајте дека ако оваа нашава Дилајла со пет положени испити лечела луѓе, можете да замислите што се случи оној таборон Дуи што му делеше дипломи, кај што се купуваа, можете да замислите тамо што се случува. А знаеме што се случува, пошто имаме пријатели кои што се вработени по клиничкиве центри, по овие болнициве, кои ќе ни кажат, абе, кога ќе дојдат, вика, тие завршени по вамо, по тамо од Дуи, појма нема. И затоа изборот секогаш нека ви биде било што, во било кое време, само мене у инбокс, порака у инбокс, значи, оперирам од, не дај Боже, тумор на простата, тумор на мозок, овие, уградуем стентови, операција на срце, бубрези трансплантација, пластична хирургија, значи, што сакате, можам да ви сменам личен опис за 2 секунди, значи, имам алат и никој нема да ве препознае. Ова ботокс и филери, све, силикони, тоа обожавам силикони, обожавам да местам, само, мислам, и да разместам, и да местам, и да разместам. Не е битно. Битно додека ме имате, искористете ме. И нормално сега, и ќе ме збогатите малце. Ама некако овој другиов што ви наплаќа, ви го спомнав прееска. Сепак сум јас, еден скромен дечко, голем хирург, со големо знаење и, но не толку, мислам, не алчен. Значи, ја можам да поминам денов и со бифтек со картофи дробени, овој, рендани одозгора со Дом Перињон, кој сите вие, нели? Ете, тоа е, да не јадам говна. Значи, нема што да разговарате со Дилајлата и со тој таму и со... Апсете тоа одма, бре, одма.